zhrnutí deo kidečinia, dobre sa vo video, kažto naslo na ovo video, dávam se maximálno za vás. Ako neznáte, zašto pozdi mene je temnica, to je, pošto snijem u soba. Mama i šesta mi odmarat. I bukvalno cijeli 2 sati dremam na laptop, pa faktički sa svetljinova mi dođe od laptopa, pošto da ne palim svetlo, da ne gi budam. Što se dešava? Dojem u 3 sat, ne, 2 se bev u stan, ručev na brzina i odmah se fativ se za da pišem besna. Ама ајде, значи фактички цел ден работи лаптопов да се уклучи YouTube и тек сега на лаптопов се уклучи YouTube, значи 2 сати дремам, мислам која мелодија ќе одговара со песната, пишувам текст, значи очи брат, ми се како да не сум спиен 3 дена и 3 ноќи, значи јас максималното го дам за вас. Донесу се ни преслобле кон уште. Го дам максималното за вас. За на вас да ви биде интересно. Ама кој го да го цени тоа? Бошо, јас ќе направам бесна, не бе да биде кон ние поранешните бесни, туку ќе направам бесна, однака саглам, ама 3 сати монтирај, оправи го лаптопот, па уклучи YouTube, па поврзи се на интернет, па барај камераман, па барај сцени како што. Значи, до врацам со идеи. Значи, планирам да направам преработка на песната на Мистер Блек, само да видам дали не му е тука, ако не е избришал братот. Мислам дека ја знаете песната, пошто повеќе да слушаме српско. Ама, може и да е ова. Како се вика? Може да е извршал, ништо чудно. Само да ми текнеш како идеше насловот. Па даде? Леле... Јас знам само да ја куцам печет и ја куцам... Абе, не ми е тука паметот. Значи, максимално тоа го давам за вас. Пошто, реално... Никој во Македонијава не би ризикувал да снима ваква видео, значи пазете луѓе, пазете. Значи, на слушалки сум, на лаптоп, значи пустам, штурам колку толку да ве забавам вас. Ама некој го цени тоа, некој не го цени. Значи, го да максималното за вас. Ке направам нешто како слична песна на два бона, као стил, пошо, знаете, Кунко јас имаше глава луда, као фали и мајка, и татко, и дом, значи, фактички на таа тема ке обработувам песна, као имам многу другари што се надвор од Македонија, и знам како е кога ти фали, значи им фали да се дома, како им фали мајка, татко, кукета, братучеди, све животиво. Значи така нешто планирам. А за кога ќе искочи песнава не знам, пошто кора ништо е како што е, може секи ми зајебе. Ама максимално ќе се, што се вика, од 5 дни жили ќе пробам да успеам. Пошто и гитара имам, и синтезајзер имам, и компјутер имам. Значи, на мене главата ми чади, брат. Ама што да правам? Се морам да прекинам со снимање, пошто батеријата на телефонот ќе ми цркне. Мама се разбуди. Ќе пробам колку толку да биде квалитет. Ако не биде квалитет, и си го вешам каналот. Мама се разбуди. Па нормално дека ќе се разбуди кога топам као конј. Еве каква песна ќе ме работам.